Македонија не ја чекаше поканата за нас. Македонија работеше и работи да ги исполни сите критериуми, да ги исполни сите стандарди. И ова што денеска го видовте е само еден од тие примери. Дека македонската армија, дека воената академија и Министерството за одбрана навистина прават се да обучат модерна армија, армија која ќе биде членка на НАТО Алијансата, да ги обучат новите генерации питомци и идни офицери, кои што практично целата своја кариера ќе ја развиваат во рамките на НАТО сојуз. Денес ова беше пример и на тоа колку Македонија работи на подобрување на своите контакти и својата соработка со сите соседи. Овдека беа присутни питомци и инструктори од 11 земји, од регионот и некои од нашите стратешки партнери. Покажавме дека знаеме да соработуваме не само како партнер, туку навистина како членка на НАТО Алијансата. Летниот кампус, кој што веќе создаде традиција, е исто така и дел од така наречената паметна одбрана, Smart Defense на НАТО. Тоа значи дека Македонија има капацитет кој што го нуди на земјите во регионот, на нашите партнери и сојузници, капацитет со кој што навистина можеме да бидеме задоволни. Денеска пред нас беа околу 120 млади луѓе во главно од регионот, кои што покажаа дека можат да соработуваат, дека тоа може да го прават во тешки ситуации и дека тоа може да го прават и во критични ситуации, кога заедно сме појаки. Тоа е мотото не само на НАТО, тоа е мотото и на желбата на Македонија да стане член од најмоќната воено-политичка алијанса во светот. Полигонот Криволак е еден од капацитетите кои Македонија има да го понуди и на НАТО Алијансата и на нашите партнери. И досега сме изведувале заеднички вежби со неколку земји од регионот и со неколку земји кои имаме партнерство. Меѓутоа, членството наше во НАТО ќе стави поголем акцент и на овие оваа можност. Ова ќе ни ја даде шансата да ја представиме Македонија како земја која не бара, туку и земја која има што да понуди. И уште оваа година ќе имате прилика и во текот на јули месец да видите дека еден дел од специјалните сили на Америка ќе бодат заеднички вежба тука на Криволак. Очекуваме во текот на оваа година, ова лето, да имаме дополнителни американски војници кои што се присутни во регионот, да вежбаат заедно со македонските војници и очекуваме дека со членството во НАТО потенцијалот на Криволак ќе се зголеми. Потенцијалот на Македонија и тоа што таа го нуди, ќе се зголеми. Тоа ќе биде добро за имиџот на Македонија, тоа ќе биде добро и за нашата економија, а особено за економијата во Македонија.